Коронавирусот влезе во домот за стари лица во Куманово. Позитивни се една корисничка и две вработени, а се предпоставува дека се заразиле откако старицата се вратила од болницата каде предходно била хоспитализирана. Од Обштинскиот кризен штаб бараат Куманово од вторник да се стави во двонеделен карантин, а во тој случај излегувањето од дома би се одвивало под строго утврдени услови. Локалните власти апелираат да се прераспредели дополнителен стручен кадар во општата болница, но и да се зајакне епидемиолошката служба. Куманово, каде според информациите како жаришта, се утврдени дури 5 институции, регистрира и најголем број на заболени здравствени работници, над 60, а не се исклучува можноста дел од пациентите во општата болница да се префрлат во Скопје. Инаку директорката на Кумановската болница, доктор Снежана Захариева, информира дека ќе остане во самоизолација и покрај негативниот тест, бидејќи присуствувала на седниците на кризниот штаб. Директорката на здравствениот инспекторат пак, Иринка Сотирова-Бухова, за Канал 5 одговори дека во моментов се врши вонреден надзор. Прашана дали Кумановскиот кризен штаб и градоначалникот Максим Димитриевски ги почитувале протоколите. Таа додаде дека е многу рано за евентуален исход. Дека се врши увид телефонски ни потврди директорот на Кумановскиот центар за јавно здравје доктор Ариф Лјатифи, кој вели дека инспекторите се во нивните канцеларии. Лјатифи не сакаше да говори за конкретниот случај, но вели дека секое лице што ќе биде тестирано, значи дека постоело во одредена епидемиолошка анкета, а додека не бидат готови резултатите, треба да се изолира. Од друга страна, градоначалникот Димитриевски тврди дека протоколите ги почитувал и никој не му издал решение за самоизолација. Ни беше најавено од страна на теренскиот епидемиолог да се направи повторно скрининг, тестирање на сите лица членови кои што присуствуваат на штабот и најголем дел од лицата кои што имаат директен контакт со членови на штабот. Обштинскиот штаб работи согласно сите протоколи кои што се на сила или конкретно во моментов согласно законот за справување со кризи, бидејќи тоа е единствениот пишан акт во делот на протоколите за тестирање, истите се дефинираат од страна на комисијата за заразни болести. Димитриевски се пожали дека многу доцна пристигнале резултатите од тестот, а претходно министерот за здравство Венко Филипче, кој заврши во самоизолација, информира дека воопшто не знал дека градоначалникот се тестирал.